Была комбинация со заемен разговор, се организира. Одлично. Добре ни дойдохте официално во Сител. Неодамна се вратихте од еден од најпрестижните спортски надпревари во однос на фитнесот, тоа може слободно да го кажеме. Мистер Олимпија, од каде што се вративте како првите македонци кои што имаат освоено медали, толку се многу големи, ќе ги видите на ги имаме во студиото. Прво, честитки. Знам дека ова е сонот на кој што работевте години наназад. Што значи мистер Олимпија и дали сега откако се вративте дома, откако одспавте, сте свесни што направивте? Како беше она леле што направивте? И сега кога збориме се ежам на сето. Тоа и целиот оној настап што го имавме таму. Мистер Олимпија е едно од најпрестижните надпреварувања во светот на фитнесот. Тоа е надпреварување кое што трае повеќе од 76 години и самиот факт дека господинот Арнолд Шварценегер има победувано 5 пати на мистер Олимпија, ја знаеме тежината која е на тоа надпреварување. И одејќи 2 пати во Америка на мистер Олимпија, навистина преголема конкуренција и тежнеевме по овие медали и секогаш кога гледав другите како ги освојуваат, во себе она го имав она чувство дали некогаш ќе го имам тој медал јас на себе. И навистина сиви овие 25 години кога што работиме со фитнесот, кога што се занимавам, копнеев по ова, живеев за ова и од година на година, од ден за ден се повеќе и повеќе го посаков, бидејќи ова е едноставно круната на се она што го работам сиви овие години. Так. И сега во моментот го гледаме видеото од твојот настап таму, многу ме интересира кога ги имаше сите овие пози, на што мислеше тоше баш во овој момент? Во овој момент бев најсречниот човек на светот, бидејќи веќе знаев дека сум финалист и дека конечно ќе го имам тој медал на себе. До овој момент не знаев дека сум во топ 5, во топ 5 и дека медалот ќе го имам, така да кога излегов на овој настап бев толку самоуверен, кога ја видов и Габи толку радосна и уште еден пријател што беше трајче со нас, како викат на цел глас плаче Габи, така да тоа чувство едноставно не може да се опише во тие моменти, бидејќи нешто толку многу го посакуваш и во тој момент го имаш. Габи си заплаче од среќа? Јас во живота толку немав плачено како што плачев тој ден од среќа. Секогаш верев како луѓето нели нешто кога се случува убаво, плачат, заплакуваат. Точно, 2 деца родив, имав среќа, радост, нормално емоции, меѓутоа ова беше нешто така од себе, од душа дојде и преубаво чувство. Да бидам искрен, сега во моментов се ежам, некако ми ги пренесовте тие емоции. И се уште да биде она поинтересно во се ова, има полуфинален дел каде од 30-40 преварувачи и одбира топ 5. Тоа се топ 5 кои што се сигурни медалисти вечерта кои што ги добиваат медалите и имат свој настапи како што имав ја сега. Габи веќе влезе во 2 категории во топ 5, незините медали беа загарантирани, но таа не се израдува на незините медали, чекаше да види што ќе се случи со мене. За биде мистеријата уште поголема, само од нашата група, од цела мистер Олимпија, не може да се одлучат кои да бидат топ 5 и одбра топ 7. И вечерта од 12 попладне до вечерта до 7 до 19 часот бевме во исчекување додека не се качам на бина да дознаеме дали сум во тие топ 5. И медалот ми беше толку блиско, а ми беше толку страв да не само заради поради двајца такмичари да не го пуштам тоа. Но сепак го освоивме и среќата за тоа беше уште поголема. Може би моите емоции затоа отпосле толку беа видливи, затоа што посакував. И викав, добро, јас имам 2, ако не едниот за него, меѓутоа, нели, секој сака нешто да освои. Значи, прво ти освои 2? Да. По после тоа. Да, дури во овој момент ми вика, земи го едниот медал за тебе. Викам, не, тој не е мој, ако треба, викам, јас ќе освои. Не можам да се израдувам толку колку што беше самиот крај, чувството преубаво. Ова значи дека и медалите може да се споделат со партнерите, ако евентуално ги нема. Па заеднички труд. Да се виќе, два може поеде. Да. Не знам кога ви се другите медали. До сега ова е најголемот кој што го имам јас, барем лично. И тешки се, да. Да, ова е аблемот лично на него од господинот Джој Вејдер, кој што ја оформил таа мистер Олимпија пред повеќе од 75 години. Неговата слика стоја, силуета на тој медал, што е навистина преголема чест. Сите оние такмичари и сите овие години кои што имат освојувано мистер Олимпија, да се вбројиме и ние во тие, навистина е нешто што едноставно не може да се купи со никакви пари, со ништо на светот. Нема поголема вредност за нас од ова што ги имаме овде сега.
Додека патувавте за надпреварот, што разговаравте меѓу себе, ме интересира, се бодревте, бевте во некоја дилема, имавте, немавте очекувања, бидејќи бевте единствените македонци, нели, кои што го направија? Потајно многу го посакувавме тоа, но никогаш јавно не го искажувавме, бидејќи и свесни бевме и двајцата колку е тешко да се освои тој медал. А премногу го сакавме, а никогаш во јавност ни со неј за не разговаравме, дека да, и одевме растеретени на ова надпреварување. Мислам го земавме најдобриот тренер во светот наш не спремаше за овој надпревар и затоа резултатот е тој што е, но одевме растеретени дека го сакавме, ама исто колку што го посакувавме, знаевме дека е далеко тој медал. Така да не бевме обседнати со тоа дека мораме да го освоиме по секоја цена и можеби и тоа е мал придонес на целиот успех, бидејќи кога одиш да растеретен од сето тоа, многу е полесно кога го работиш сето тоа, отколку кога се под некаков притисок дека мораш тоа да го направиш. Убаво си поминувте таму, се запознавте, претпоставувам, со еден куп нели луѓе, професионалци во фитнес светот. Дали освен медалите и освен овие лични сатисфакции и награди има дополнителен фидбек учеството на ваквите надпревари? Комуникација, претпоставувам. Па да, многу, многу ни помогна, посебно што бевме два пати во Америка, навистина многу добри контакти остваривме со челните луѓе на Мистер Олимпија и јас сум навистина посебно горд што сум првата атлета на Мистер Олимпија од Европа кој што потпишал официјален договор за нивниот бренд на гардероба што го има, така што имаме веќе сериозна соработка со Мистер Олимпија и исто така целата академија за фитнес тренери ми ја дадоа да работам овде за Европа, така што веќе имаме солидна соработка со Мистер Олимпија и тоа ме прави посебно горд и среќен, бидејќи сето она што сум го работел 25 години, сето он труд што сум го вложувал, дојди ден сето тоа на некој начин да ти се врати. Така, тоа секогаш велиш дека единствените две нешта кои што мене ми се свети се семејството и Македонија и секогаш може да ве забележиме со македонското знаме во позадина. Што носите како поддршка од Македонија кога одите вака во страна? И дали прво треба некаде да ве признаат за потоа да се врати и кај нас или пред се имате поддршката од тука? Семејството е нешто свето за мене и тоа сакам да се го зачувам и го чувам цврсто и благодарение на Габи сега овие години се надпреварувам и затоа толку долго траам во сето ова. Навистина ова е тежок и црпувачки спорт, месеци и месеци на диети, тешки тренинзи, но заедно го правиме сето тоа и ни ствара еден вид и задоволство и среќа и тага споделуваш и тежина и пат. Бидејќи јас никош не би се осудил сега да одам за Америка 24 часа да патувам, а при тоа да не можеш ни јадење да си приготвиш ни ништо, да немаш таму со кој да видиш да споделиш било што, така да заедно сме премногу среќни што го правиме. А кога станува збор за државата, ја навистина премногу си ја сакам својата држава. Секогаш сум горд со македонското знаме на секој надпреварување, било каде да одам во светот, секогаш сум со македонско знаме на себе и во поголем дел практикувам и македонска музика на овие мои позирања, да имам сакам да ја представам и таа наша македонска изворна музика што ние. Но интересира ме, имате ли обилена песна која што си ја пуштате пред надпревар? Па, нејаме и умилени песни што ни се и наши македонски и странски. Нејаме конкретно некоја музика, не сме обседнати со баш некој жар, но она македонското, патриотското е убаво кога го слушаме по пат, ги буди оние наши македонски чувства што се и така да обично слушаме македонска музика и пред надпревар слушам македонска музика, бидејќи тоа е нешто што ги буди тие емоции од себе. Од државата како држава, јас напишав еден статус пред некој време, истиот тој што победи кај нас во категорија, истата ден веднаш беше повикан во амбасадата на Иран во Букурешт и потоа кога се врати во Иран беше пречекан со најголеми почести од владата на Иран. Дојка кај нас не сакам да навлегувам во тоа, но воопшто никаков интерес не се покажа од страна на државата, но од друга страна, од страна на сите оние што не поддржуваат, цакат, бодрат сиве овие години, преголем број на пораки, коментари, што уште не, и навистина нема поголема среќа за мене, било од која сума на пари, отколку тие искрени честитки и сета она поддршка што ја добивме од сите оние наши пријатели, познаници и било што. И од срце му благодарам на сите, бидејќи таа поддршка многу ни значи и ни дава крилја за понатаму да продолжиме. Така, Габи, кога веќе споменавме музиката, кој по-добро пее од вас двајца?
вчера се смеевме баш на работа со колешките, кажував како мала, толку многу сакав да пеам, кој зна како сум пеила, сум завивала сигурно. Па не знам, тој има поубав глас. Јас како мала се трудев да пеам, но да, знаеме да си запееме двајцата, но поубаво си пее. И често знае да си прави снимки. Поубаво си пеам, но не пеам. Само приватно се пее. А кога веќе сме кај колешките на работа, како реагираат, бидејќи сепак, многу помала брод на жени кои што се во фитнес светот кај нас, иако мислам дека се повеќе има интерес, меѓутоа, еве, со оглед на твоето досегашно искуство, им беше на почетокот чудно што, нели, почнуваш малце посериозно да работиш на градба, на мускули. Така, секогаш си чуден, например, за средината и, нели, ние јадеме пилешко, риба, ориз, јајца. И се некојаш кој ќе кажеш дека тоа го јадиш, ако си ти на диета, друг јаде нешто, не редко, почесто смета дека, нели, тоа не е диета, од некој чорби нешто, секој не е различни диети. Меѓутоа, како сега со текот на тие разговори, интересно е, прифаќаат, например, често знаат да кажат на диета сум, да ги поздравам во овој момент, сигурно ме гледат, мала пауза прават, и интересно е, убаво е. Така. Важно да си има поддршка, нели, така, и од колегите, и от... Доста честитки добив од нивна страна, искрено им благодарам, значи ми се наполни срце и душа, имав убав пречек, се почастивме два дена, нема да откријам што. Ова е нешто надвор од диетата, предпоставувам. Некоста не мала тајна, така да... Знаето што за тоа, со негова дозвола е на тренера. Нормално дека знае, па сега малко душа да пуштиш. Така е. Едно не може, но тоа да се стигаш. Баш така. Интересен моментот што на години наназад ти тоа ќе беше твој идол, освен сопротен или партнер, за кој што ти се грижеше во однос на исхраната и сето тоа, за да по одреден период и ти одлучиш професионално да влезеш во спортот. Те зарази тоше или потајно некако го имаш овој момент дека и ти сакаш да бидеш дел од фитнес светот? Тука лежи една мала тајна за мојот почеток, меѓутоа да, сите тие чести патувања, често дружење со тие надпреварувачи, некако ми беше сето тоа убаво, сакав да го осетам тој предизвик на мене, да видам, нели, како, што ќе биде. И убава чувството кога ги гледаш промените, разликите на себе и на крајот кога уште посладок резултат ќе оствариш, сепак е убаво. Знаеш дека новинарите и водителите секогаш се фаќаат за одредено зборче, многу ме интересира која е таа мала тајна. И дали може да ја споделиме, да остане само меѓу нас и гледачите, никој друг? Нема никој да знае. Нема никој да знае. Не. Тоа е само мала тајна. Некогаш, може би некогаш. Добро. Може би во наредна емисија, меѓутоа, ага, сепак за мене... И јас не ја знам таа мала тајна. Добро, режија, чувајте ја оваа снимка добро, бидејќи ова што го вети Габи, ке треба да го оствари во... Следно гостување. Значи, следно гостување, спремај се за таа мала тајна. Па знаете како, сега зошто, спремало овој, спремало и ној барем, нели, фамилија, пакет, така да, двајцата... Полесно. Кога веќе се прави стек, нека биде тоа... Со по-прости изборови, да кажем да, да ја елиминираме конкуренцијата. Значи конкуренцијата. Тоа е тоа. Вашата љубовна приказа започнува во 1996 година. Тоа ше вели дека тој бил во војска, тогаш добил слободен викенд. Нормално слободен викенд се оди во дискотека, во Неготина, ако не се лажам. Во АС, кафулето АС, не знам дали тоа се уште постои, но ќе ве навратам са години наназад. Како беше овој викенд? Како се запознавте? Габи е посладкоречлива на оваа тема. Ајде, Габи, тоа повели. Тоа беше мој викенд, затоа што порано пред 20 и кусор години, нели, не толку често не пушта да излегуваме еднаш неделно, еднаш месечно, баре мене. И... Така се случи тој викенд, јас излезена, беше Свети Валентин, тој на викенд, си се запознавме, после две недели пак се видовме и така некако... Судбина, неизвено, прво излегување... А негово, да. 14-ти, да. 14-ти, го знам денот, бидејќи го сам името. Јас сега се спонивикам да не нешто кажам што не треба. Така да, и ете, така се... На денот на љубовта се запознавате... И тоа на неизвено прво излегување, мој прв викенд од војска. Така, интересна приказна судбина и... Верувате во случајности? Па не знам, ете, тоа така се погоди. Јас
сте верував? Ништо не е случајно во животот, се е со некој. Од прва си се допадавте, кој на кого пристапи, тоа беше исто тогаш вака. Не, Габи ме гледаше цела вечер и не знаеш како да ми приде, знаеш девојче, да, јас симпатичен убав од војска дојден тогаш, згоден, висок, строен. А ти ја забележа дека ми гледа цела време, дека коса, плюс, да, да. Како се имаше? Бујна. Бујна, видна. Да, и Габи по косата да не. И гледам дека не може да ми приде, нема храброст, ја се попридов и така се запознавме и почнавме разговори. И од тоа и се пронајдовме. Така, така. Е баш убаво, убава е пример. И до ден денес со две прекрасни дечиња, значи возрастни веќе 20 и скоро 16 години. Така, тоа сакам да го споменам. Две деца и пет кучиња. Значи семејството Зафирови колку 9 членови. 9 члена сте. Како сите се дете организирате во текот на денот за да успеете сите работи да ги завршите? Кои се лекциите кои што обично на децата сакате да им ги пренесете, бидејќи и двајцата викате дека сте поминале тежок пат и сето тоа навистина сакате да биде на... Така, патот е се уште тежок и навистина Габи е еден пример за сите оние жени кои што барат изговор дека немат време за нешто, немат време за себе, за храна, за диета, за здрав живот, за семејство, за фамилија, за било што. Таа е на работа, нормално државна работа сака известен период, 8 часа мора да си присутен таму, се враќа во 4,5-5 часот, прави јадење за нас, потоа одиме заедно вежбаме, се враќа, спрема за децата, па спрема за кучињата, така да една голема обврска за неизе, за сето тоа и бара многу посветеност и некогаш доаѓа денови на мисле кога е премногу изнемоштен и не може едноставно физички да го поднесе сето тоа. И навистина јас сум горд на неизе и на сите тие предизвици кои што знае да се носе. А од децата имаме навистина голема поддршка сите овие години и тие се со нас наскоро на сите надпреварувања. Веќе черката почнува и да вежба, синот и тој вежба така. И тие буквално и се кријат во својата соба кога јадат благо, за да знаат дека не смееме да јадеме нешто, за да неаме, нели, да не гледаме, да си одат во својата. Па не. Па не, слободно има, но бидејќи тие се осетливи, знаат ни што се поминуваме со месец и месец низ тие диети и затоа се осетливи на таа тема и си го прават тоа во нивните соби. А кучињата премногу се ги сакаме, тие не се дел од фамилијата. Имаме 5-2 азијата, еден ретривер, пинчи, мопс, така да... Значи имате се... сите големи. Од сите големи, големи, да. И баш ни се онака со нас и премногу ги сакам. И убаво не, кога ќе се вратим дома, кога ќе не пречекат, таа искрена љубов која што прво, не е расипана. Да. Габи си знае која ќе треба да им даде на сите да јадат. Па ме чекаат, да, ме чекаат искрено. Те чекаат предпоставно, нели се тоа навики како да. И нас, луѓето. Ти помага некој од останатите членови вака во кујна, знаат да се најдат за припомаш? Или обично ти си таа која што си знае да се заврши? Па знаат да се најдат, меѓутоа, нели, како викаат, веќе двајца во кујна е тесно. И обично доволно е, нели, секој што јаде да си крене, да си раздигне, да ако нешто треба да се изнесе тука да помогне. Меѓутоа, најчесто, исто тоа е тука за да ми помог околу нив да нели да им даде на нив храна, меѓутоа најчесто обврските се ги завршувам само затоа што веќе со години и години на почетокот да ми беше тешко додека се организирам временски сето тоа, меѓутоа сега немам проблем. Некогаш веќе најчесто заморот превладува како што кажа, меѓутоа потоа доаѓа викенд, се одмараш и така. Тераш. Со нови сили. Така, со нови сили понеделнички. Да. Горди ли се децата на мама и тато со глед на сето она што го правите, не само за себе, туку и за нив би рекол? Горди се. И ние, навистина, имаме еден цел зид со повеќе од 50 пехари направено. Навистина е преубав тој. И кога и да поминам, јас се осеќам право горда, знам дека се и тие горди и знам дека тоа е нешто што не може никој да ми го земе. Тоа ќе остане за нашите деца, нашите внуци, правнуци, успехот е нешто што останува за секогаш и навистина се горди и се радуваат и после секој наш успех знаат да ни честитат од срце онака и посебно ни значи тоа на нас. Колку треба да се има емоција во овој спорт? Каков тип на луѓе сте? Дали сте луѓе кои што покажуваат емоција или некако го задржувате тоа во себе?
Па, што реакциите беа вакви какви што беа на ова, на тоа значи имаме премногу емоции во нас, колку и да сакаш да ги сокриеш некоја што емоциите, не можеш едноставно да ги скриеш, тие се посилни од тебе. Така што ова навистина, мислам дека немаше надпреварувач кој што го посакува овој медал повеќе од мене. Габи знаеш, беше свестен за сето тоа, знае колку години и години се мачам за сето ова да го достигнам тоа, затоа не се израдувам на нејзините медали, чекаше да видам што ќе направам јас од кога ме прогласија за финалист. Та буквално плаче еден час од радост и тие емоции не можевме да излезат од нас и после надправари кога стигнавме дома и утре ден кога се пробудивме повторно и гледаме овие медали не може да поверуваме што сме направили, така да тоа е нешто што внатре тлее години и потоа излева сето. Е дел од тебе, Габи, сосема на крај. На кратко еден вак, еден убав совет, како толку години успевате да ја одржувате заедничката љубов, почитување, сето на што го имате изградено на пиедесталот? Така, например, најмногу ми значи неговата поддршка, затоа што доколку тој не ме поддржувал во ништо, не имаше да биде тоа што е денес. Нормално, љубов треба да има, да се има почит и разбирање. Ако некогаш нели доаѓа до кавга, да не почнуваат двајцата, едниот, кој има обично помолчува кај вас двајца? Да има баланс. Па знаете како, да сум пробала, нели, некогаш и да се одговориш, меѓутоа зошто да доаѓа некогаш до голема, така да баланс некој да си има и нормално убав еден живот да си тече. Кога љубовта е искрена со години и години, таа трае. Кога љубовта е од некаков, било каков интерес, а не е искрена, кога не ја чувствува двајцата, таа не може да трае, нема да биде таква како што треба да биде. Така да што ние со години и години и уште јас сум посречен што и после толку години иста љубов ја чувствувам испрема нејзи, таа спрема мене можам да кажам дека уште и поголема таа љубов и со овие вакви успеси уште повеќе ја зацврствуваме таа наша љубов. Јас кога ја гледам Габи како плаче саат време од бината, ја знам дека таа жена со срце и душа ме сака мене, така што нема ништо поубаво, нема поубаво чувство за мене да се осетиш сакан и му посакувам на секој што е во брак, во врска, било што, тоа да биде искрено, да го чува тоа, бидејќи нема повредно ништо, тоа нема поубаво тоа. Многу ќе го завршиме интервјуто, ви благодарам многу и да се гледаме за други вакви големи награди и убави поводи. Во продолжение, кога веќе зборуваме за шампионите, ќе продолжиме на таа тема, но овој пат во велосипедизам. Кирил Марковски е оној кој што колешката Сандра го сними за неговите успеси во продолжение, а веднаш потоа останете со нас, бидејќи продолжуваме.